наводите на нашето истражување се следни. Покажуваат јасни индикатори дека ромите се вратени од границите само поради факта што се роми. И имаме вак. 60% од документираните случаи, односно од ромите кои биле вратени од границите, од страна на граничните полицајци им било кажано дека се вратени само поради факта што така им било наредено. Што значи индикатор дека граничните службеници действуваат врз основа на етничка припадност, а не врз основа на нели правила и прописи во рамки на нивните надлежности. Една работа, втора работа. Имаме дури 90% од документираните случаи кај што ромите биле само тие што биле симнувани од автобуси на кои што им било побарано дополнителни документи кога патувале заедно со нероми кон некоја дестинација. Имаме 30% од ромите кои што експлицитно им било кажано од страна на граничните службеници дека не може да ја поминат границата само поради факта што се ром. Што значи, пак доаѓаме до индикатор дека истите гранични службеници таму действуваат врз основа на етничка припадност, не врз основа на правилата и прописите во рамки на нивната надлежност. Односно, действуваат, ако видат некој ром малку потемен, посунчан, ќе го вратат на граници. Доаѓаме до индикатор кој што вели дека ромите во Македонија се како во кафец, со катанец, наречен мерки за баратели на азил. Едно од клучните аргументи што ги употребивме при поднесување на инициативата беше токму и тој момент. Значи, за да, членот 37, став 1, точка 6 од Законот за патни исправи овозможува да се оземе пасош на тие кои што биле присилно вратени поради нели прекршување на правилата и прописите, односно оние кои што неуспешно оние кои што поднеле нели барање за азил во европските држави. И сега тие се вратија во државата и отпосле тоа им било одземен пасошот. А тоа не е во согласност со највисокиот правен акт во државата, Уставот на Република Македонија, односно член 27 став 2 кој вели дека секој еден може да си ја напушти државата, односно републиката кога сака, освен во таксативно наведени случаи. И едно од таксативните наведени случаи дефинитивно не знам барање на азил во странска држава. Во ниту еден случај немаме некој на некого одземен пасош само поради тоа дека не знам, бил кривично гонен или поради други услови и исклучоци предвидени во рамки на законот и предвидени во рамки на уставот.